веќе 34-та година од самостојувањето до денес, Македонија од држава која што беше главен претендент за влез во Европската Унија кога се распадна некогашна Социјалистичка Федеративна Република Југославија во тандем со Словенија, дојдовме до позиција, до ситуација кога таа држава како да изгуби, како да го изгуби темпото, како да изгуби силата, држава која што еве во 2024 година се наоѓа во една крајно неблагодарна, крајно лоша безбедносна ситуација со многу, да кажам, ајде да не звучам патетично, мрачна иднина пред себе. Како дојдовме до таа ситуација, до таа состојба, кога сме ни на небо, ни на земја, вечерва ќе разговарам со мојот гостин и ќе се вклучиме за неколку секунди во лизгачки старт, а јас сум Сашо Тасевски, се гледаме. Мојот вечерашен соговорник е инспиративен во најмала рака. Ќе ви биде доста интересно да ги чуете неговите ставови, неговите мисли за ситуацијата во која што живееме, за државата која што мислевме дека еден ден ќе биде на некој начин најде Швајцарија на Балканот, но изгледа дека не добивме ништо од тоа. Вечерва со мене мојот соговорник е Милан Ристески, нашиот познат и признат онколог. Мики, добро вечер, добре дојде во Лизгачки старт. Добро те најдов. Драго ми е на поканете. Мики, оно што се случи на 27 април 2017 година, кој беа всушност терористите тој ден? Дали оние кои што ги осудија на големи, на драконски казни, или може би оние од другата страна? Па тие што се осудени, јас не ги нарекувам терористи, за мене тие се уставообранители. Факт е дека тој ден уставот беше погазен, некој требаше тој устав да го обрани. Како таа одбрана изгледаше дезорганизирано и хаотично, изгледаше, колку и да викаа дека имало некој сценарио, може би да постоело некој сценарио во позадина, бидејќи веројатно дека се насетувало дека ќе дојде до таков некој момент, службите сигурно знаеле, не биле, се надеам, без барен толку информации, меѓутоа дека народот беше гневен. Беше гневен дека ако сакаше да влези, да сгази се пред себе, можеше да влези, да сгази се пред себе, народот тоа не го направи. Каде беше ти тогаш? Ај, вака, никогаш, јавно не сум кажал, никогаш, вака, потајно пријатели ме прашувале. До 19 часот бев дома. Бев дома, не се знаеше кој ден што ќе се случи, сите денови беа неизвестни. Во тоа време се одржуваа собирите за Зедничка Македонија, на кои што скоро редовно одев, колку што ми дозволува врските. Меѓутоа, тој ден бев дома, бидејќи требаше да се одржи еден хуманитарен настан на плоштад од 20 часот. И ја и жена ми се спремавме за тој настан. Ми се јави мој драг пријател од Министерството за здравство и ми кажа, слушај, во собрание некој хаос, дојди да помагаме. Така јас дојдов. Што очекуваше кога ти рече дојди да помагаме? Па очекував лошо сценарио во сега случај. Значи тоа некако како да... Очекував лошо сценарио, очекував повредени, не дај Боже, и такви работи. Знам, што ми ќе добиеш таков повик? Но најавите беа, мислам, дека денови предходно, дека и да има некој, нели, некој си бунт на народот, дека тоа ќе биде миролјубиво и тие самите протести беа миролјубиви, колку таму траја 60-70 денови. Точно, протестите беа максимално миролјубиви, немаше никаков инцидент. Најверојатно требаше да созре и идејата кај нашите така наречени стратешки партнери, дека ќе поддржат и таков тип на инцидент. Дали сметаш дека тука постоеше некоја, затоа што ги спомна стратешките партнери, некој е, како да кажам, некоја стапица токму подготвена од нив? Колку беа наместени уставобранителите
така да се рече. Да тргнат во една авантура која заврши. Сегашна гледна точка, да говорам, од тогашна гледна точка, знаеш, во тој случај надвладува емоцијата за припадноста кон одредена држава и нација. Оно што е неоспорен факт дека на 27 април беше погазен уставот. Ти текнува ние две рачења горе. Да. Фалеа гласови за изборот на нов председател на Собрание. Нимиот молк на тогашните стратешки партнери во тој момент да даде одобрување такво нешто да тече до крај. Да, и веројатно дека тоа било и спремано месеци, веројатно и може било би... Било спремано, да. Детекнува веднаш, дојде Хоид Брани веднаш после тоа, значи неполни три дена. Така да, сето тоа говори за еден добро осмислен план во кој што по секоја цена. Што ќе се случеше ако во тој момент не беше избран Талат Џафери? Ќе влезавме во една мала парламентарна криза, ќе траеше некој време, ќе се распишеа нови избори. Во тие нови избори, најверојатно многу покомотно СДС ќе добиеше, бидејќи веќе има еден стартен залет. И немаше да се случи ништо такво. Ќе има легитимен избор на кој да е таму нов председател на Собрание. И немаше да дојде до моментот да судиката на тој процес, кацарска мислам дека беше, да не дозволи прегледување на видеоснимките од Собрание како доказан материјал, туку целиот случај да го заснова врз основа на исказ на заштитен сведок. Што мислиш, зошто им требаат такви драконски казни на оние кои што беа обвинети за тероризам и потоа осудени? Исклучиво сење на страф. А за пак ќе кажам во наводници стратешките партнери, не можам да кажам ни случајно дека не се стратешки партнери. Тоа се едноставно, ајма кога ти направам прво една многу добра барем според мене аналогија. Што се нашите стратешки партнери? Живееш во зграда, така? На кој спрат си? Шест. Имаш некој комши на втори спрат што едноставно има нарушени меѓучовечки односи, се караат нонстоп. Имаш легитимен страв дека твоето дете кое ќе проаѓа од приземје до шести спрат дека они вадејќи пиштоли може да дотепаат некој невино дете, така? Да. Некој невин човек. И што викаш во тој момент? Океј, ако не можете да се смирите по некој нормален природен закон, ќе го поддржам интересот на посилниот, бидејќи ќе имам повеќе мир во зградата. Многу проста аналогија. По она што денес го гледам, изгледа дека најсилните беа одуи, затоа што тие добија карт бланш да ја приграбат сета мојки сета власт. Они не беа во првата влада. Знам, но сега зборувам за она што се случува последниве од 2001 навака. На стратешкиот партнер, значи, исклучиво му беше важно да има промена на име за да влеземе во НАТО, толку, крај на муабетот. Бидејќи Грција го даваше апсолутниот отпор дека не може да влеземе со такво име во НАТО. Да, но тие кога... Нашите НАТО партнери на тој начин си го решија проблемот. Да, но кога се менуваше името, имаше тука и уштеден ветување за уштеден подарок, дека автоматски дека ќе ни се отворат вратите во ЕУ, па тоа не се случи. Само енормно глупи политичари кои тие што ги имавме на тој момент може да веруваат на такво тапшање по рамо. Значи, никој од тие тогашни странски политичари, да речеме, знаевме сите дека е пред пензија Германка Меркел. И дека зборот што ќе го посеја таму, у моментот кога ќе отиде у пензија, никому ништо. Јоханес Хан. Во моментот кога ќе биде тргнат од функција, неговиот збор не вреди ништо. Значи, ние се тешевме со нереални гаранции. Како и за многу други работи. Како и за многу други работи. Да, многу ветувања тие што дава не ги, како да кажам, не додржаа на зборот. Да, меѓутоа и сети се на она идолопоклоништво кое што се уште царува по социјалните мрежи. Лидеру, колку те сакам. Лидеру, ќе умрам за тебе. Добро, ние сме на некој начин, како да кажам, ние наследивме култови на личност, така што ние сега многу лесно ги правиме од секоја... Меѓутоа, која е разликата помеѓу тој првиот култ? Да. И сега овие не се ни култови. Пошто реално да не беше Тито, никогаш не беше да има држава. Да, тоа сме го заклучиле, за жал. Секој што не го призна ова, на вистина не знае што зборува. За жал, на најтешкиот пат научивме дека
колку беше битна таа номенклатура што ја нарекуваат комунјарска, нели, што јас не го сакам тој збор, таа комунистичка номенклатура. Да. Меѓутоа факт е дека на македонците некој што бил хрват им ветил дека ако се приклучат на НОП, дека ќе добијат своја држава со сите салтанати, со сите атрибути, и тоа го добивме, значи некој достоел на зборот. За разлика од она што се случува. Ние ден денес сме навикнати на таков тип на владење, да се појави еден чесен човек што ќе внесе ред и мир. Е, пази. Са, морам да ги именувам работите. Не го знам гледачот што се јави во емисија. Чекам вести да почнат. Пуштена Толма, емисијава на Тина. Без никаква намера да рекламирам некој. Прашањето е како да се подобрат работите во Македонија. Ми се јавува гледач со тоа што мислам дека... Буруваме за Тина во црвена линија. Црвена линија. На... Добро. И човекот си кажува што ќе биде убаво да ги снима СДС, ВМРО и ДУИ. Очигледно дека човекот не сватил дека сме парламентарна демократија. Што значи тоа? Што и да се случува, на крај мора да помине истој парламентарен собраниски филтер. Кои закони да се изгласа, мора да помине истој филтер. Се се случува во таа собрани. Значи, ако сакаме да си ја спасиме државата, ќе мора да најдеме начин да ги направиме партиите подобри, или ако имаме доволно моќ, доволно медиуми, да формираме тотално нова партија, па со Господ напред. А тоа е невозможно веќе. Па, сега... А партиите се прилично затворени, освен една, партиите се прилично затворени за свои жиди. Партиите, особено ради зачувување на моќта на лидерот, исклучиво сакаат послушници кои што кажуваат да господару во правост. Како дојдовме според тебе до таа, еве сега ти спомна, до таа ситуација на таков еден джиновски клиентелизам? Дали беше само причината, еве да кажам, култот на личноста што ни остана како дел од менталитетот, да мора секогаш да се поклонуваш на лидерот, да очекуваш од лидерот или да очекуваш од партијата? Еве, да те прашам, како да се излезе од таа ситуација на клиентелизам? Затоа што знаеме дека сега партиите се тие кои вработуваат, значи нема повеќе. Исклучено. Од секогаш било така, не сега. 33 години е така. Јас сум влезен на работа така. Добро, но знаеме во едно подруго време, пред она да почне транзицијата, дека имало и тогаш партија вработувала и така. Имало. Но, сите знаеме дека во таа селекција знаеле да поминат покрај тие што имале протекција, заштита партиска, да, знаеле да поминат и вистински квалитетни луѓе кои што подоа и го докажале тоа и во таа држава како експерти, стручњаци, и после кога се осамостои Македонија. Значи, имало некоја, ајде да кажам, фер конкуренција, колку толку се одржувала. Но ова денес што го гледаме не е така. Прашањето ми е, како да се избега, според тебе, да се избегне тој клиентелизам, ако се партиите тие кои што ја кажуваат првата и последната? Намали го значењето на лидерот во партијата. И тогаш добиеш се. Во превод, една изборна единица, отворени листи со соодветен прак се разбира. Промена на изборниот модел. Само тоа е спасот за Македонија. Не постои друг спас. Ќе биде тешко, нема веднаш да се спасиме. Бидат потребни можеби некои десетина, 20 години да дојдеме до нешто нормално, тоа е нормално природен процес. Не може никој со сила веднаш да го наметне. Ама тоа е наратив кој што јас мислам пред секој избори се повторува. Која е волјата... Отворени листи, ха? Нели? И која е волјата во овој собраниски состав? Една изборна единица. Која е волјата во овој собраниски состав тоа да се изгласа? Никак. Која е волјата кај стратешките партнери, пак вака се јас ке ти ги спомнам, не, тоа не, да се изгласа? Повторно ќе те вратам на состојбата во замислената зграда. Тебе ти треба приведен мир и безбедност. Добро. А кој од ниво право? Вопшто не те задира, бидејќи гледаш дека не можеш да најдеш на лесен начин решение. Што на лесен начин не можеш да најдеш решение, избираш лошо решение на лесен начин, во кој што некој ќе пати, ама пошто тој што пати обично послабиот, гајле ти. А не ли сметаш дека може би во таа неможност да се смени тоа играат улога и некој што се
над нашиве политички номенклатури. Секогаш е така. Затоа што не постои наша политичка номенклатура која што може да се спротистави. Не постои така. Причините дека и оние кои што сакаат да имаат под себе се, клиенти, премногу сме мали, премногу сме слаби да се воспоставиме било како најмалку пак воено. Најмалку пак воено. Значи, може да се чатали оно што на вистина има сила да се чатали и да удри. Као, например, Русија, као, например, Кина. Они на вистина може да се чаталат. Израел може да се чаталат. 100 држави ќе викаат, ало, ура, срам да ви е. Никому ништо. А што доколку како држава, како народ, како кој што има одредено, дефинирано црвени линии, дадеш до знаење дека преку некој работи не можеш да поминеш, без разлика што си мал. Ако вида дека немаш баш ниска точка на топење, тогаш дали тогаш ќе се смени тој наратив на тие стратешки партнери големи? Прв пат за нас ке размислуваа дека на вистина со право може да зборуваат како некој национален ентитет. Ние во моментов не сме национален ентитет. Значи имаме едно добри 20 и кусур посто држава што воопшто не ќе да постоиме како ваква држава. А може се и повеќе. Која ќе ги додаш на тоа и оние, како се вика, само освестени. Мислам се вака, да бидеме реални. На вистина во оваа држава и живеат нормални бугари. Јако е починат, јако веќе не е жив, тоа ми е еден од најдрагите луѓе во мојот живот, тоа е тетин ми Петар Ѓоргиев, кој што на вистина пород, фамилиарно, традиционално е бугарин, роден во Буцелјево кај Босилеград, тоа е бугарски ентитет таму. Меѓутоа, неговиот цел живот беше посветен на нормализација на односите на македонците, бугарите и србите. Тој никогаш не отиде контра таа идеја. Тој е човек што активно со свој средство организирал погранични средби. Значи, тоа е тотално другата страна на паричката. Да, и веројатно не негирал постоење. Па, какво негирање, мислам, Боже ме сачуј. Добра, бидеќи отвори таа тема, што се случи со прво 2017-та, мислам дека беше 2017-та Нивице, промената на името, и веднаш потоа беше подпишан и тој фамозен договор за меѓу добрососедски односи со Бугарија, кои што гледаме дека не се ни добри, ни соседски. Бака, која е поврзаноста меѓу тие два владата на еден човек ја направи, тоа е поврзаноста. Тоа е заедничкиот содржател, Заев. Добро, тоа го знаеме. Заев, тоа е, значи, договорот, видливата страна на... Тој договор во Нивици беше само отварањето на Пандорината кутија. Се знаеше дека Бугарија веднаш ке риби. Тоа само навистина енормно глупи политичари не може да го видат. Може би им била ветувана подршка, и ние ќе помогнеме, ќе ги стишаме, ми ги тоа очигледно. Не е тоа така. И Бугарија нешто сјајно не помина во изминативе години, има 4 годишна парламентарна криза, еве нешто дури тек сеа излегуваат, меѓутоа гајле ми е за Бугарија реално. Вопшто не ми е гајле за Бугарија. Гајле ми е овде што се случува. Да, ма очигледно на нив име многу гајле за нас. Да, меѓутоа, види, Бугарија има многу постратешка состојба во однос на Русија. Тоа е точно, да. Така да, не знам ние врз основа на што се надеваме дека некој ќе ги жртвува своите односи со Бугарија, така за да не заштити нас. Така е. Повторно ќе повтор. Само енормно глуп политичар може да поверува во таква приказна. Ај вака, кажи ми, како да ти убедам дека ја вчера сум истрчал со мој 107 килограми, 100 метри за 8,7 секунди. Еве, колку време ќе треба да те лажам и кога ќе ми поверуваш? Добро, паралелата е? Паралелата е она што бе убедуван и нашиве политичари. Дека ќе ги истрчаат тие 100 метри за 8 секунди? Не се гирете, ние ќе ги истрчаме за вас. Или ние за вас. Ќе ги смириме. Е, колку ги смирија Бугарија? Се плетат тука и разноразни други приказни. Се плетат приказни дека е некои пари са натаму наму зимани. Веќе со Бугарија веќе многу комплицирано. Што изгубивме најмногу со овие тоа договори? Дух, гордост, историја, малцинство. Изгубивме народ. По дефиницијата,
на Обединети нации, народ не е само на што ти живее во државата. Секој народ нормално е ради недоследноста историска на границите, да нема своје малцинство близко до границата и во соседните земји, кај нас тоа не е случува, сме во Србија и во Албанија. Ние во Бугарија и во Грција нема малцинство. Да, вака излезе дека ние сме држава, народ кој што, оно што единствено во светот што нема малцинство. Тоа е оно што го сегаат бугарите. Нација создадена 45 година. Тоа е нивниот наратив. Сесрдно, Буткан, барем по моје мислење, моје согледување, Франција, Бугарија, Холандија. По големиот дел од битните влијателни европски земји. Добро, ти кажа дека тие практично е невозможно партнерите на Бугарија во ЕУ да ги жртвуваат својата земја членка, да ја жртвуваат за интересите на македонците, на македонскиот народ, тоа е практично невозможно, тоа е оно што не се кажува кај нас. Кажи ми, има ли чар, еве, сите очекуваме дека оваа година ќе се смени власта во Македонија. Има ли чаре да се оспорат, повторно отворат, ревидираат или тотално, ќе кажам, блокираат договорите? Ајде прво вака да дојдеме до изборите. Значи, ќе ги земам последните анкети. Според тие анкети, ВМРО не треба да испод 53 пратеници. Според тие анкети, Левица не смее да биде испод 10 пратеници. Дали Соединетите Американски држави, нивна дипломатија, ќе дозволи формирање на таква влада? Не. Не. Јас мислам дека... Што би направили еве во тој случај? За да... Ќе искористат... Еве, да кажеме, ќе добија толку опозиција. Ако се формира влада, еве со некој од помалите албански партии, веднаш ќе направат дестабилизација. Исто како во 2001. Сега ќе се најде некоја групица некаде во урбана средина. Сега после сите милиони и милиарди долари што ги фрлија на, па колку фрлија во Украина, па што? И колку се уште фрлаат во Украина? Па што? Зар тоа нема крај фрлањето на долари? Да, едноставно не може да се ги печатат без никаков проблем. Без никаков проблем. Да, федералните резерви да ги печатат колку сакаат. А што е она што, пази, ние ни таа хартија не ја добиваме како хартија. Што добиваме ние? Дигитални нули. Со каква гаранција? 120 НАТО базени светот. Ама пази, Мики, нели мислиш ти дека се една таква дестабилизација како што предпоставуваш на регионот, дека ќе донесе до многу поголеми судири? Добро, зошто тогаш еве Европа не застана позади предлогот за отворен Балкан? Прекрасно решение, како некоја меѓуфаза. Добро, ама од друга страна знаеме дека и Европа има место каде што се поклонува, нели? И Европа не е баш самостојна да во нивните дејства, размислување во однос на политиките на Балканскиот полуостров. Моите предвидувања се многу црни. Реално. Например? Во Европа имаш слаби влади. Влади реално непочитувани од народот. Затоа што и не се избрани. Де факто ги бил, да речеме. Не можеме да кажеме дека Макрон не избран во Франција за претседател. Меѓутоа, местењето на неговиот близок соработник за премиер, за не мислиш дека некој во Франција би го е минуло тоа, доколку би се случило на избори? Јас тоа повеќе мислев на самиот формат на Европската Унија. Европската Унија, не знам луѓето колку се известни, таа воопшто нема демократски формат, затоа што... Европската Унија почна да тоне од моментот од кога Германија и Франција, и мислам дека беше Шпанија, не сум сигурен, го донесоа на виделина проектот за Европски одбранбени сили. Тоа е првиот момент кога Британија рече не. Од тука почнува тонењето на Европската Унија. Добро, веројатно Британија беше доволно мудра како бивша колонијална сила да види што ќе се случува на тлото на Европа. Самата незина географска на изолираност, значи, ја возможува и малце похрабри потези. Не, еве излезе дека се во право кој што се повлекува на време, после почна, нели, руско-украинската војна. Тие, колку и да помагаат, релативно се држат тука некако на страна, така да кажам. Не ја пратам состојбата секој ден, бидејќи ги немам правите информации. Ја морам да се пожалам на нашите медиуми, што најчесто ги следам за една крајна лоша
информативност во однос на руско-украинската војна крајно лоша. Јас никако не можам да составам убава слика, реална слика. Сликата секако не е убава, ама барем да е реална слика што се случува. Да, тоа е кај нас сериозен проблем веќе години, тоа почна таа... Ајде да тргнам од себе. Еве, хипотетички, да сум на местото на Путин. И да знам дека некоја моја малцинство таму е малтретирано. И да знам дека сака да биде одскочна даска таа држава за напад кон мене. Нормално дека би удрил. Е, ја да сум Путин, ја би ја нападнал Украина. Не беше само тоа, него сега ако веќе го враќаме филмот назад, Русија не направи ништо поинакво што направи, да кажеме, Соединетите Американски држави. Во многу случаи. Во многу случаи. Во многу случаи. А особено за време на кубанската криза, нели 63-та година. Да, да. Но исто беше, значи, некој во тоа време Хрушчов, Советскиот сојуз, дојде со своите нуклеарни проектили на Куба. Преку меѓународни води. Да. Реакцијата беше... Не многу различно од сега што Путин реагира, но тогаш не дојде до воен конфликт, затоа што имаше, што се вика, и малце паметни политичари, нели, Кенеди на едната страна, на другата Хрушчов, кој што го решија тоа помирен пат, така да кажам. Јас ке ти дадам ова, победи ти ке ме дадеш ова. Победи Кенеди, тука Хрушчов изгуби. Реално тука Хрушчов се повлече. Добро, но Кенеди мораше да ги повлече своите проектили од Турција. Имаше договор, некој джентлменски меѓу нив, но сепак се избегна нуклеарна војна. Да се вратиме на ова што го рече ти, пак мене ме заинтересира, како би, еве да кажеме, опозицијата ги земе тие гласови кои што ти ги предпостави. Едните 53, другите 10, имаме тоа се веќе 63. Имаме доста време до избори. А јас предпоставувам дека до избори бројот на пратеници во десницата ќе се зголемува. Моја предпоставка. Добро, но пак доаѓаме до она што ти го предпостави, дека доколку опозицијата освои преку 63-65 гласови, да кажеме, дека некој ќе направи конфликт за да не добие новата власт мандат. И за тоа треба време, не може да се деси веднаш наредниот ден. Меѓутоа, 3 месеци се и така доволно за такво нешто. Значи, тој што ќе го земе да го води од бранбениот сектор, ќе треба веднаш во самиот старт да биде многу спремен. Точно да знае кои луѓе нема да послушаат, кои луѓе ќе слушаат, кои луѓе им е стало држава, кои луѓе се наместени чисто само ради корист, ќе знае, треба да знае како да манипулира со нив, кои да ги отстрани, кои да ги остави. Значи, уште од сега тоа треба да го знае, не тогаш. Треба да се стави во позиција дека во моментов сега станува министар или премиер и дека уште од сега треба да ги влече тие потези. Изгледа дека малце тешко име на нашите безбедносни служби да осуетат такви големи планови, затоа што тоа ни се случуваше и години наназад во други ситуации, и кога се распаѓаше Југославија, не успеа да осуетат многу работи. Подосно и кога се подготвуваше таа војната во 2001 во Македонија, исто не успеа да осуетат. Ја дочекавме практично невооружени, па накнадно се вооружуваше државата. Само запрашај се и тука кој ни да дружи. Значи, ние во тоа време бевме членови на едно големо сдружение наречено Партнерство за мир. За мир. Ниту една земја членка на НАТО не кеше да ни продаде оружје. Тоа се нашите стратешки партнери. Колку сме мизерни во нашето размислување. Па еве пак доаѓаме до тоа, тоа е самото верување ти да поверуваш дека ако дојде до тоа сценарио за кој што ти зборуваш, дека некој нашите безбедносни служби тоа ќе го осуети или ќе го спречи, а знаеме по чија капа сме, луѓето од безбедносните служби не ни кријат. Не мислам дека преш глорификација на нашите безбедносни служби. Не, воопшто, напротив. Сега кажувам дека сите знаеме, претпоставуваме по чија капа се. Мојот впечаток за нашите служби за разузнавање во моментов, освен военното разузнавање, е дека тоа е служба за рекет на бизнис и остварување на лични интереси и следење на нечија швајдерка и уценување на швајдери. Тоа е нашата служба за разузнавање. Да, стокно и тоа го кажав, дека никој не верува дека некој ќе
кој, се обиде да го спречи. Кој би нас сватил сериозно како држава, како ентитет со такви параметри безбедност? Реално на што личиме? Стопати е посериозен мојот куќен совет во зградата во кој што живеам, да ми го поживе Милчо Господ, председателот на нашата куќен совет и комшиите што се стварно златни луѓе. Стопати повеќе верувам во тоа, него во приказната за нашите служби. Да, ма тогаш треба да бидеме мики свесни дека ако дојде до тоа сценарио, дека ако се земе предвид невралгичната точка во Палестина, ако се земе предвид украинско-руската војна и ако се отвори уште едно жариште тука, тоа е практично, а гледаме што се случува горе, Република Српска, Косово врие, значи пази, тоа е веќе вовед во голема војна, повторно. Тоа сакав да ти кажам, значи имаме во еден момент ситуација, да, во Европа имаш релативно слаби, лоши лидери, голема и енергетска криза наметната од страна на Америка, веќе инфлацијата наметнува голема економска криза, бегалска криза, која што во секој момент треба само да планне во Европа за да направи некаков проблем од поголеми размери. Демографскиот проблем. Апсолутно. Значи, имаш сите предуслови за една поглобална војна. Најверојатно таа нема да се случи, но да може да не се случи. Да е Боже да не се случи. За да не се случи, треба навистина големи лидери што знаат и да кажат не, да застанат на чело на големите европски држави. Пред месец дена беше тоа, слушав 20 шведски министри, мислам дека не знам дали си го видел тоа, кај што 20 шведски министри, мислам дека беа, кај што отворено рекоа дека Шведска полека треба да се подготвува за војна. Тоа беа, ги цитирам. Дали е сега тоа малце маркетинг во врска со нивното скорешно влегување во НАТО алијансата или не, тоа оставаме на страна. Некои стручњаци мислат дека е тоа делото е маркетинг, некои не, но... Боже, волите, кој би сакал да нападне Шведска? Тоа беа изјавите на министрите кои што го вознемирија шведското граѓанство, така да кажам. Муабетот ми е дека веќе на големо, вербално, ајде да кажам, не зветска оружјето, но вербално почнува да се, како да се подготвува таа Европа Реторика за... да се спрема. Да. Ако се земат во предвид, нели овие твои... Изјавата на Макрон од минатава недела, мислам, ајде на гледачи овака да им објасниме. Јас сум лекар, ти си глумец, ние ја следиме таа надворешна политика, тоа што сакаме да знаеме, да имаме наша слика, што е многу близко до реалноста во како свет живееме, за да донесеме правалта одлука за нашите семејства пред се, па после за нашата поширување. Значи, не сме експерти во надворешна политика. Меѓутоа, често пати некои работи едноставно ни одзвонуваат и даваат некој сигнал. Макрон мината нела што каже? Ако падне Киев или Харков, европската безбедност е загрозена. Добро утро. 2017, што толку често ја спомнувам, што кажа сериозен намерички сенатор Дейнар Охрабахер и една недела после него сериозен британски воен аналитичар Тимоти Лес. Македонија ќе се подели помеѓу Албанија и Бугарија. Дали ти гледаш остапки од тоа сценарио? Ја не гледам остапки од тоа сценарио. Јас денеска исто имав една објава на емитување во живо на Facebook, кај што токму за ова се изјаснив, дека начинот на кој што се распаѓаше некогашната, начинот на кој што ја распаѓаа некогашната СФРЈ, дека е многу сличен на оној како што ја распаѓаат Македонија полека-полека. И тогаш, а и сега имаше стварно глупа и политичари, значи тогашната понуда да се прифатеше да бевме некоја лабава конфедерација со се уште заедничка монетарна политика, имавме добри услови за заем, само да нема војна. Само да нема војна. Не знам каде се одржа таа конференција, не можам точно да се сетам, меѓутоа, за жал, таа конференција не успеа. Зошто ние не успеавме, например, да изградиме нација? И тоа прво Милошевич и најмногу Туџман се противе. Изетбеговиќ, Клигоров, Кучан беа за таквиот тип на платформа. Добро, тоа е веќе
нека комплексно онака прашање што на кое што може 10 сата да се разговара. Муабетот ми е зошто не успеавме да изградиме чувство на нација, тоа е да изградиме вистинска нација македонска. Да се идентификуваат народите кои што живеат овде со, ајде да кажам така, со македонството на некој начин, со нацијата. Во првите години овладењето Груевски беше на добра пат. Да го направи тоа, му не достигаше еден друг параметар. Чувството на поголемиот дел од албанската заедница за заедничката држава. Тука немаше прави проекти како тоа да го направи. Во име на тоа, 2008-2009 година на велико се налагаше, чисто како бројност, најголемата македонска партија, најголемата албанска партија, иако до тогаш беа непријатели да влезат во заедничка влада, така да влезе и Дуј во влада со ВМРО-ДПМНЕ, меѓутоа не се успеа да се направи тоа. И претходно имаше одлична коалиција меѓу ВМРО и ДПА на Џафери. Имаше. Тоа беа, мислам, и почетоци на еден така доста пристоен однос на разбирање, на комуникација. Цело време некоја рака од надвор во некои критични моменти не води во друга насока, нашиве политичари ја слушаат. Некогаш треба да знаеш да кажеш и не. И за тоа кажа, но не треба да бидеш спремен и ќотек да изедеш и санкции изедеш. Едноставно, треба да бидеш спремен на доследноста на твојата одлука. Што мислиш, каква би била реакцијата на опозицијата доколку ги добие изборите и доколку види дека таа невидлива рака прави се да ја спречи новата власт да добие мандат? Ти уште од сега работат против опозицијата. Меѓутоа, таа невидлива рака не може да излезе на место луѓето и да гласа. Прва задача на таа невидлива рака ќе биде да прикаже што поголем неуспех на таа влада, за да има веднаш брзи предвремени избори и да спинува ситуацијата. Прва. Што мислиш, каква ќе биде тогаш реакцијата на таа опозиција доколку биде осуетена, доколку не ја добие власта? Дали тоа ќе бидат повторени избори, дали не знам. Тоа сега ти го кажувам, ако се случи да се оформи влада што не е по терк, што не е по волја на стратешките партнери, ќе почнат веднаш со задкулисни активности да се прогласи таа нова оформена влада, што по нестабилна, што по неуспешна, а тоа во денешно време кога ги поседуваш медиумите, воопшто не е тешко. Почне еден медиум да бруи, пет уште ќе го прифатат, приказната наративата веќе трнат. Оди со приготој наратив. Дали сакаш да кажеш дека таа невидлива рака, еве супер синтагма измислити, а ја преземе од Адам Смит да речеме, но да функционира, да. Дали мислиш дека таа невидлива рака отворено покажува несимпатија кон најголемата опозицијска партија во Македонија, ВМРО-ДПМНЕ? Тоа на повеќе наврати на назад го покажале со директни посети во Македонија, изјави пред новинари, пред микрофон. Како треба ВМРО тогаш да се постави? Достане доследен. На тоа што е правилно за македонскиот народ. Значи да, бугарите во устав, откако ќе ги завршиме сите поглави. Откако ќе ги завршиме. Но тие тоа резолутно го одбиваат. Тие условуваат. Не, ВМРО што кажува. Да, можеме да ги примиме бугарите в устав, откако ќе го завршиме целиот процес на преговори со господин. Но бугарите тука се ноѓаат на сосема диаметрална страна на спектарот. Да, викаат сега ни се може. Не, прво ова, па после се друго. Поглавијата и се друго. Се, ако ми дозволиш, ја ќе почнам на томски некои изрази да потребувам. Од така гастроентерологички аспект. Сега имаат ситуација кога ги имаат неколку натртени газини. Многу реширени. А тоа го гледаме дека е така. Тоа го гледаме дека имаат луѓе кои што ги имаат под своја капа, како ги добиле тоа. Можеме само да претпоставуваме. Они знаат дека моментот е сега. Ако не биде тоа сега, после многу потешко ќе биде. Ајде да кажеме. Не може вечно наративот бугарите да го држат. И они знаат дека тука железото е врло, требаше малце да се докова.
Што треба според тебе да направи, да кажеме, под предпоставка дека опозицијата, дека еве, да кажеме, ВМРО дојде на власт, што треба прво да направи? Да земе контрола во својата собствена држава. Контрола, ама, врз исклучиво принципите на зачување на интегритетот, суверенитетот и правичност. Многу битни принципи. Ако се држи до тие принципи, ќе биде многу тежок костан за меѓународната заедница. Ама, ќе треба да прикаже дека на вистина знае што прави. Значи, сега зборуваме за една ситуација да се биде или не практична. Ние повеќе се... години сме да. Таа ситуација и само тонеме кон не. Ако се тргне по тој пат, тоа ќе значи веднаш влегување, ајде да кажам, со лизгачки старт во Цеваница. Е сега, дали според тебе ВМРО е спремно да оди со отворен ѓон, така да речам, во тој лизгачки старт, или ќе купуваат време, може би? Тоа, прво ќе решаваат некои поситни проблеми, што знам, економија, стандард на граѓаните и вака, ќе купуваат време додека не стигнат до решавање на овие што се најважните проблеми со кои што се очува македонскиот народ, практично црвените линии. Генерацијата на членови на ВМРО со која што јас работев и со кои што контактирам, не е добро вклучена во сегашно ВМРО. Јас немам допир со ова сегашно ВМРО. Не дека не сакам далеко тоа, меѓутоа, едноставно сум персона на град. Зошто? Така одлучи. Не ли е подобро сега во ова, во овој период пред изборите да се каптираат сите сили што се има, без разлика на, на несогласици меѓу себе? Македонски широк опозицијски фронт требаше да биде направен пред 5 години, не сега. Еве, уште го нема. Јас сум голем противник на таа непотребна опозициона војна што се води меѓу самите опозициски партии. Значи, не ми е јасно како во најлошото време на Македонија после бугарска окупација 41-ва, да не може опозицијата убаво да седни да направат еден широк бедем од Национален фронт. Јас стои на некој луѓе, сум им го кажал во очи наискрено дека сум го цитирал често пати Черчил, дека понекогаш и со најцрниот ѓавол треба да се фатиш рака под рака додека го поминеш амбисот. А, во таа смисла, сметам дека по секоја цена треба да се закопаат воените секири и дека треба да се застане заедно на тие избори за да се урне ова ненародна квислиншка власт. Но, секојаш ми се поставува прашањето дали, еве и во тој случај да кажеме, се формира таков фронт. И влезат со ѓон во Цеваница, во лизгачки стар. Кому? Молам? Кому? Кому? На сите. На сите почничари, кои што ја разбиваат македонското ткиво, македонската државност, суверенитетот, државотворноста на македонскиот народ, што, така да кажам, ја создал Македонија. Дали има сили, доколку се направи ова све, да се постават тие црвени линии и да се дојде во една ситуација каде што ќе бидеш конкурентен во рингот. Без разлика што сме мали, нели, под предпоставка. Може да се случи. Тоа е возможен сценарио, каде што навистина да, ќе треба да се соберат сите ресурси, дури и оние што се отидени во странство. Без нив многу тешко ќе оди, реално, не само ради финансирање. Кога ќе помислиме на наши селени, не го гледаме само како кеш што само нас треба, да ни, треба нам да ни пристигне далеко од тоа. Сите тие наши некаде работат во некој окружување во кое што и такако и можат и даваат допринос. Така да, да, со здружување на силите може. Што беше символот на фашистичка Италија? Што се фаши? Од каде потекнува зборот фашизм? Ти текнува на оние стебленца мали во еден сноп? Тоа се фаши, фасцикли. Фасцикули на оркаци. Тоа е најмудрата приказна, нели? Што се ја кажува? Секој од нив е лесно кашливо, сите заедно се многу тешко кашливо. Ќе треба буквално сите родолюбиви структури кои што го сакаат интегритетот, суверенитетот, правдолюбието да се соберат на една страна и немаме таков човек кој што ќе каже ја ќе одлучам за сите.
ќе мора да заслушаат сите мислења. Ќе мора да се дискутира. Ќе мора конечно еден ден македонските две најголеми партии да седнат на маса и да нацртаат црвени национални линии во сите области. Во здравство, во правда, во судство. Како кога дуваат во различни тикви? Проблемот е што оние луѓе што сакаат го немаат одобрението од своите партии тоа да го направат. Тоа се да не кажам отпадници од своите партии, не по своја воља. Можно ли ќе биде за таа хипотетички кажано нова власт да ги оспори договорите со Бугарија и Грција, кои што и сам кажа не потоморија како народ. Конкретно против Бугарија, колку случаи имаме добиено пред суд за човекови права? 16. И? Значи, ако пресудите на тој суд се ништовни за Бугарија, ја не гледам кога ние би биле доволно силни и моќни да се спротиставиме, пошто да се разбереме, стратешка позиција немаме. Едноставно сме меѓу територија. Таде ние сами си аминиравме стратешката позиција. Не, ние од секогаш се занесувавме во нашите учебници дека ние сме некоја стратешко позиција. Точно, значи, да. Освен Вардарска долина, која што е една така природна, да кажем, па дури ни крстосница, него едноставно траекторија и нема ништо стратешко кај нас. Стратегијата. Ај вака, Джордж Фридман, не знам колку ти е познал како креатор еве на Америчката, на економска школа, темна да. Рака, да. Джордж Фридман го води и Чикаго Каунсел и као е некоја, да кажем, оф-лейбл креатор на таа Америчка надворешна политика заедно со трилатерална комисија и така да. Во едно своје излагање од пред десетина години го има на YouTube. Какво е неговото размислување за Европа и јако Джордж Фридман по потекло е унгарски еврей татко и романка мајка, избегани пред Втора светска војна во Америка. Она се е нормална, е голем американец. Вика, Европа е толку чудна земја, толку чуден континент, на секој 100 километри ги имате граница и помеѓу сите тие граници народот од другата страна го мрзи овој претходниот. Па тој после него го мрзи овој претходниот. Тоа е сосема сулудо, вика, за нашите сваѓања на држава, територија и нација. А во однос на тоа, кои се нашите, односно америчките, исклучиви сојузници во Европа, тоа е само ради својата состојба, пази кои три земји ги наведува, Грција, Бугарија и Романија. Тоа е вика нашиот беден. Оно што вика никогаш не смееме да го дозволиме, тоа е вика само сојуз помеѓу Руси и Германија. Они ден денес се држат апсолутно по тие постулати на нивната надворешна политика према Европа. Да. Оној што го спомнав пред малце 2017 Дина Рохрабахер во тоа време, беше председател на комисија во Сенат за односите надворешни на Америка баш кон југоисточна Европа. Затоа ја е многу сериозни изјави. Да, токму затоа и они ги примија во Европска унија, Бугарија, Грција и Романија без да исполнат услови практично. Украина и Молдавија. А не дека не ќам ја да влезат Украина и Молдавија, далеко тоа мислам на прво не сакам војна. Како човек не сакам војна, не ќам војување, не ќам да се прави зло врз луѓе, не ќам да се прави зло врз животни. Го сакам животот, го ценам животот. Без разлика дали на човек, дали на куче, дали на мачка. Меѓутоа, кога гледаш дека одредени постулати на тоа човеколјубие се кршат, мораш да реагираш. Не можеш да останеш нем. А, ние сме познати по тоа остануване. Неми, па ајде, ќе помине. Што не поминало? За жал, изгледа тие наши највоинствени предци умреле прерано и не оставиле наследство. Изгледа дека сме останати само ние децата на предавниците. И го носиме тој предавнички ген у нас. Така ќе yes. Везле. Јако медицината не знам за предавнички ген се. Да, јасно, добро, да, ова е маце, да. Кои се твоите, ајде да кажам, предвидување, ако спомна преска нешто, дали конечно ќе дојде до
до смена на власта, дали ќе ја видиме таа смена? Таа до смена на власта ќе дојде, прашање ќе биде колку ќе биде. Кој со кого? Колку ќе биде флуентна? Кој ќе биде? Колку ќе биде флуентна? А колку ќе биде рапава? Не очекувам тек такво европско примопредавање на власт. Аха. Ќе има многу повоци потегли. Ќе се користат сите меѓународни адути, ако таа нова влада не е поволја на стратешките партнери, паѓати на власт. Да се деградира што повеќе, да се прогласува за неуспешна, се со цел за нови избори, што побрзо. Мора ВМРО да е свесен за таа ситуација. И од сега да е спремен како ќе одигра. Па сега мислам и дека веќе доцна ако до сега не се освестиле. Не знам, не знам, значи предпоставувам дека размислуваат за таа опција. Али, знаеш, во мојава струка во онкологијата, јас секогаш тргам на лошото сценарио. Ако стигнам на добро сценарио, пресекен сум, ама таква ми е гранката. Така да и во реалниот живот секогаш ги гледам на лошите сценарија, па ако стигнам на добро сценарио, супер. Да, едноставно, кога се поставува диагноза, мора реално да се, да се постои обективно. Да, че без, го превидиш ракот. Да, без разлика колко чека, е лошо. Чекаш, ова ти и шиалгија, не се коски ни метастази, тама работи. Да. Значи, генерално ти си за еден длабок рез доколку би дошло до таа промена на власта. Ајде се, пак вака докторски. Резот, да, треба да е длабок, меѓу тоа и кога се сече тој рез мора да се внима на функционалноста на све што е од околу резот. Значи, ако изгубиме ние функционалноста во секој навијето, што значи тоа? Вчера немаше автобуси, изгубена функционалност на не знам колку илјади граѓани, што се зависни од тие автобуси. Нема секој пари за такси, така? Океј, ај вака пак сликовито со докторски речник, ја кажам. Очигледно имаме барем три метастази, јас ќе се обидам да ги именувам. Еве, четири. Едната, рековме, клиентелизмот ќе ја рипнеме. Втората е, да кажеме, она прераспределбата, така да кажам, по етнички клуч. Значи, не е битно дали мене, си добар доктор, добар инженер, добар учител, добар математик, мене, ова. Битно е да си добар албанец, добар турчин, добар бошњак и така натаму. Па не се ни тоа. Ама еве, не се ни тоа. Но добро, еве, тоа е, да кажеме, втората метастаза. Третата метастаза можеме да дефинираме оно што го рековме преска, дека не успеавме да изградиме нација. Што е многу сериозна, ќе кажеш, као метастаза. Не успеавме. Се дојде да негде и се деси еден момент да доаѓаат на власт луѓе со претежно презимиња од со анимален призвук и сета тоа да го срушат. И четвртата, неказнивоста. Неказнивоста е еден посебен феномен, да кажам, метастаза со посебни други својства. Типично е за транзиција на мали држави, у која што секој се знае со секого. До кога? Неказнивоста е помалиот проблем. Најголемиот проблем е на вистина кои се добри македонци, кои се добри албанци, кои се добри турци. Добре, ете, тоа е етничкиот клуч, да кажам. Етничкиот клуч. Како тогаш би можело па, да се сече длабок рез? А ти што велиш да не се, да, како рече ти тоа, да немаш да не се случат некои, не знам, претумбаци, фатални, ризични, а мора да сечеш во ткивово, затоа што е тоа фатено, тоа е метастазирано. Па нели сме членка значи, на НАТО? Значи мора да има... Нели НАТО ќе не брани, НАТО ќе не храни? ЕУ ќе не храни, НАТО ќе не храни, да. Значи, или сме граѓански, или сме бинационална држава. Немам впечаток дека сме ние граѓанска држава и граѓанско општество. Ние сме бинационално општество. Во кое што, наместо мостовите да не сближат, гледам бреговите се повеќе наразделуваат и веќе мостовите пукаат. И ние имаме веќе еден гап кој што не може да го прескокнеме. Апсолутно не може. Има веќе што да не спои. Што е тоа што ќе не спои? Ќе се јави по некоја индивидуа со граѓански концепт која што едноставно да ќе му ставиш лайк. Да. Нема сила. Никој не наслуша, никој ништо веќе едноставно луѓето се комплетно предадени на таа стихија на каде оди таму оди. Што му обичниот народ не почна да се бунтува, нема ништо. Обичниот народ на 27 април изгуби силата и волјата.
И тоа беше веројатно показна вежба за тоа сите показна вежба наредни за евентуални кревања глава како да биле како да бидат спречени. Судењето на уставобранителите, пречутното одобрување од страна на стратешките партнери. Се е тоа еден јасен показател. Како ќе свириме, така ќе играт. Мики, за крај вака би те прашал, каде гледаш Македонија за 5 години, 10 години? Многу тешко прашање. Неверојатно странство ќе мавтам овака. Гледаш ли воопшто некоја шанса, нешто од нешто да се спаси, да се извади од за да се спаси, треба уште од сега да се дискутира многу. Ја не гледам дискусии освен вака по емисии. Јас не гледам трибини на кои што разноразно политички идеолошки задоени луѓе ќе дојдат и ниста тема ќе нема такви моменти. Да има такви моменти, таков тип на јавни трибини, ја и нека не бидат јавни трибини. Тоа е веќе показател дека нешто се менува, го нема. Значи, што и да се случи, мора да се случи со дискусија. Таа дискусија треба да доведе до некои заклучоци за кои што веќе малце посериозно ќе се размислува и од кој ќе се дојде до едно заедничко мислење, ќе се стави као на хартија, као некоја црвена национална линија. Нема. Знам, тоа што ја и мој пријател, кој што е со друга политичка проминенција, ќе седнеме и ќе се го издискутираме и накрај ќе сфатиме дека суштина за 99% од работите исто мислиме, нема никаква импликација во нашето политичко секојдневие. За да има импликација во нашето политичко секојдневие, мора да бидат големи требини. Од луѓе што се легитимно делегирани од страна на партиите за да го прават тој тип на дискусија, за да донесат некаков тип на заклучоци. Да, ќе почнам од она што ми е мене најбитно. Јавното здравство. Толку ли е тешко здравствените комисии од повеќето големи партии да се соберат и да кажат, дечки, црвени национални линии. Значи, кој да дојде на власт, не, нема мрдање од оваа траекторија. Ова мора да се почитува како основен влог. Мора секој што ќе дојде на власт, ова верно да го следи, до не дај Боже ситуација, како што да речеме, беше ковидов, еве и одстранување, отклонување од таа траекторија поради својата непредвидливост. Нема таков момент. Како тогаш да помислам дека нешто добро ќе се случи? Е, конкретниот проблем со кој што ја дома се случувам, недостигот на дефектолози во држава и лични асистенти, како завршуваат децава, веднаш имаат веќе купено карта за надвор. Да, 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 младите генерации претешно не се гледаат, својата иднина не ја гледаат овде. Е, мојата веќе не ја гледам на 50 години, не па децава на 20 години. А на 50 години, кај да отидам да, надвор, да. Со која пензија после надвор ќе преживам? Тоа е друго прашање. Како ќе преживаме? Замисли една најубава приказна. Одиш надвор, ти даваат од муба плата до пензија, ама јуше некој 15 години, да речем. Условно, меѓутоа, останативе 30 години што си работал тука, пензијата се знае колку ќе ми да. Дали јас со тие 15 години работа надвор, можам да си обезбедам доволно висока пензија да надвор преживам? Не. Не. Затоа, секој што е млад, секој што веднаш ја напоштат државата, што ми ја собере дипломата, ево право. Овде нема со кој да се разбереш. И се она што го зборуваме секој ден, го зборуваме како обш заклучок, без решение. Да, младите си јодат. Утре ден да паса тувка, да, младите си јодат. Белата чума, ваквата чума, онако да... Се користи само како предизборни, да, флоскули. Да, знаеме, и што, како ќе ги спречите. Еве, не даваат пасоши се, може би, тоа е стратегијата. Нема пасоши, немаш да патиш. Пази, еј, каква сулуда ситуација, ја немам пасош. Мислам, ја би важи до 28. Нешто внатре не ми дава да отидам во, со важечки пасош, бидејќи некој така сулудо се договорил до тој и тој датум. И самиот начин како се доделуваат тие документи е дехуманизирачки. Значи, гледаме што се случува пред шалтерите. Не го ни разбирам народов што чека. И јас исто. Кај ме бесилката, само да, тоа запрашувам, да, да. Кај ви е бесилката? Неверојатно, неверојатно. Буквално во ајце слободно да се изразам во едни шталски услови чекаат ред, пеу штала е потопло. Да, да чекаат документ, а при тоа
Да имаат важешки документи. Не знам со тебе ли сега правевме муаве дека е да, па да, дека е тоа страотни пари добива државата од џебот на граѓаните што си ги плаќа новите документи. Некој ти ли ми рече дека е тоа околу 100 милиони? Па речуне, ако поитна процедура ти е 100 и нешто евра, сега по 7000 и нешто денари, да. Ако веќе се сменети 1000 и милиони 200, требуше милиони 300. Е, сега не знам колку се трошковите на тие 7000 и нешто денари реално. Е, нека бидат 50% профит. Милиони 300. Овие што се останати до сега, пута 50 евра, па видиш ќе добиеш. А при тоа да не збориме што се случува... На важечки документи. Какви, а при тоа да не кажуваме, да не подсекаме што се случуваше изминативе 2-3-4 години кога изби скандало дека се давали пасоши на разни криминалци. Бизнисмени. Да, бизнес, да, бизнисмени кои што добивале, што се вика онака, под рака пасоши за да може да туркаат некои своји валкани бизниси. И за тоа исто никој не одговараше и тоа отиде по тепих. А одговара некои шолтарски работници? Да, отидоа во зда. Да. Не знам дали се затвор. Некој беа во затвор, да. Беа осудени, кој на 2, кој на 3 години, буквално жртвени јагниња. Исто како он е, веројатно, 27 април, кој што отидоа во затвор. Тие барем беа уставообранители. Нема споредба, значи, си шолтарски работник, да, отиди на балување. Измисли нешто, не му давај. Можел да отиде на балување. Е, годишен одмор може и да не му било одобрен на тој шолтарски работник, така? Ако сакал да покаже пркос, оди на боледување. Добра, ма веројатно... Тргни се, да. Некој друг не ке заврши работата. Немој ти да завршиш работата. Да имаше такви... Направи му грешка во пасошот. Уништени животи луѓе кои што отидоа во затвор, а никој од тие што се во врвот на министерството или во полицијата, никој од нив не одговараше. Не, Мики... за 27 април... Не, не, зборувам сега за документите кои што беа давани. Врвот? Да. Мики... Многу ти благодарам за извини ради мојот песимизам. Не. Да молам, прости ми. Ама немаш да ти на просто. Ја навистина не гледам добра реалност во Македонија. Ама ти сам знаеш дека сме тука на иста линија и дека само како да ти кажам, само човек кој што не ги разбира работите може да види нели светло на крајот на тунелот. Ние веројатно ги разбираме така. Треба да им упатиме порака на слушателите, тие што нас слушаат, да зборуваат со сите, со своите комши. Најотворено за многу теми, да видат каде се согласуваат, каде не се согласуваат. Да зборуваат, да почнат да зборуваат. Никој не е експерт во многу области, така? Ама од еден на друго, третје, научиш нешто, да ќе те натера да ги провериш фактите. Да почнат меѓу себе да зборуваат, да создаваат заеднички содржател. Не постои ентитет без заеднички содржател. На најлокалното ниво што може. Тешко киде тоа затоа што сам рече дека и тука и медиумите се подкапа на големите играчи и дека сепак за тоа треба една... По-старите генерации, по-младиве генерации... Да, неги, да. Тотално други извори на информации добиваат така да... барем во нашите држави. Али како и да е, пораката би била таа да почнат меѓу себе да зборуваат, да комуницираат. Фала ти, Мики. Фала ти, Мики. Драги гледачи, ова беше онкологот Милан Ристески. Се надевам дека сите научивме нешто од него и ова ќе биде интересна емисија за гледање. Јас сум Сашо Тасевски, а ова беше лизгачки старт на М телевизија. Се гледаме во друга прилика.